Празниците се време за дружење, но често и време кога целосно ги забораваме здравите навики. Постојано сме опкружени со прекумерна храна, па прашањето е: како да уживаме во празничната магија, а сепак да се чувствуваме лесно и витално? Денес, со нутриционистката Марија, ви докажуваме дека не мора да бирате помеѓу здравјето и уживањето. Овие канапеи се подготвуваат со 100% интегрален леб, збогатен со никулци, чија и киноа. Марија, како основата го прави овој оброк толку моќен за нашето здравје? Марија, клучот е во науката зад овие состојки. Овој леб не е само основа, тој е нутритивен штит за организмот во овој период. Интегралниот леб е богат со диететски влакна. Тоа значи подобро варење и подолго чувство на ситост, дури и за време на празниците. Чијата додава омега-3 масни киселини и растителни влакна, кои му даваат на телото стабилна енергија, без нагли падови и прејадување. Киноата обезбедува квалитетни протеини и сложени аглехидрати кои ги хранат и телото и мозокот. А кога врз оваа основа ќе додадеме фета, ќе внесуваме потребните калциум и масти за ситост на мозокот, додека доматот со својот ликопен и калиум помага во детоксикација и исфрлање на вишокот сол. Значи, овие канапеи се ем превкусни за дружење, ем функционираат како гориво за телото? Точно. Ова е доказ дека за да се храниме здраво, не треба да се откажеме од добриот вкус. Овие канапеи се идеални за секоја празнична трпеза. Се подготвуваат брзо, изгледаат одлично, а му го даваат на телото токму она што му недостига во декември. Марија, навистина ти благодарам за оваа лекција. Ти благодарам што не учиш дека здравите навики не одат на пауза за празниците, туку стануваат уште поважни и повкусни. Беше вистинско задоволство. Ти благодарам и тебе, Марија. Уживајте во празниците со паметни избори кои вашето тело ќе ги обожава.